Втората и третата задача од тестот број 8 ќе ги разгледаме сега. Втората задача. Јован штедел за да си купи радио. Радиото било 5750 денари, а Јован имал 2050 денари. Тој планирал остатокот да го заштеди за 5 месеци, и тоа по еднаков износ месечно. По колку денари месечно треба да заштедува Јован? Х еднакво. Вредноста на радиото 5750 минус тие што веќе ги има, 2050, од таа разлика ќе ја делиме со 5, бидејќи сака во 5 месеци да ги заштеди останатите пари. Ја решаваме оваа равенка. Х еднакво, мораме во заградата да пресметаме, 5750 минус 2050 е 3700. И сега да делиме на 5 и ќе добиеме вредност 740. Значи, Јован месечно треба да заштедува 740 денари. Задача 3. Одреди, имаме две барања. Прво барање: кој број е 48 пати поголем од збирот на броевите 175 и 225, и второто, да ја решиме таа равенка. Кој број е 48 пати поголем од збирот на броевите? Значи, збирот на броевите ќе го множиме со бројот 48. Х еднакво 175 плус 225, тоа помножено со 48. Збирот е 400. И уште да се помножи со 48, ќе добиеме 19.200. Второто барање. Чинителите на одземањето ги викавме намаленик, намалител, разлика. Непознат намаленик се определува кога разликата и намалителот ќе ги собериме. А тоа е 20.360 плус 12.640. Ги собираме тие броеви и добиваме Х, непознатата во оваа равенка е 33.000. Ги разгледавме двете задачи. Благодарам за вашето внимание.